Фондацијата Елена Лука продолжува со едукација на младите за родова рамноправност во општеството. Во Берово, средношколците од Средното општинско училиште Ацо Русковски се запознаа со основните концепти на родот и развојот на рамноправноста низ годините, како и со важноста на детектирање на проблемите во непочитување на родовата рамноправност. Темата на денешната обука е родовата рамноправност. Понатаму ќе следат обуки за недискриминација и спречување на родово базирано насилство. Целта е всушност да младите се запознаат првично со концептот на родот и развојот, потоа со формите, видовите на дискриминација, со придобивките од недискриминација и на крај ќе завршиме со родово базираното насилство, формите на родово базираното насилство и начините за спречување. Крајната цел е да стекнатите знаење, информации до кои што самите тие ќе дојдат, да ги применат во своите заедници, во своите средини и да делуваат во насока на унапредување на родовата рамноправност, спречување на дискриминацијата и спречување на родовото базирано насилство. Младите сѐ повеќе ги кршат стереотипите на дискриминација и родовата поделеност, воочија од Фондацијата Елена Лука од досегашните спроведени работилници во пет општини. Можеме да научиме многу за оваа тема, затоа што за прв пат се среќаваме со ваквата фондација и за прв пат можеме да научиме нешто повеќе за родовата еднаквост. Општ заклучок е дека младите многу лесно ги прифаќаат овие концепти и многу полесно, нели, ги кршат стереотипите и предрасудите кои што ги носат во себе си. Во оваа прва фаза планирано беше да се опфатат четири, меѓутоа опфативме пет општини. Циклусот на обуки за родова рамноправност, недискриминација и спречување на родово базирано насилство, Фондацијата Елена Лука ги спроведува во повеќе општини и во неколку фази, но на иста целна група од почетокот на проектот.